Покрај полскиот пат од селото Прибачево до реката Брегалница, купишта на различен отпад создаваат грда слика и ја нарушуваат животната средина. Практично е создадена дива депонија која е дело на негрижата и неодговорното однесување на човекот кој како да нема чувство за последиците. Купиштата смет и по некое псовисано животно ја засмрдуваат околината до таа мера што ги одвраќа минувачите и спортските риболовци кои на Брегалница доаѓаат на пецање. Прибачевци не сакаат да зборуваат пред камера за тоа кој фрла сѐ и сешто покрај самиот пат и коритото на Брегалница, но коментираат дека сето тоа главно е нивно дело, како и на граѓани од Кочани кои овде со возила носат и истураат вреќи со смет, искршени предмети, пластика и секаква отпадна покукнина. За да не се затрупаат и да не ги блокираат патиштата, овдешните жители, главно сточарите, во постудените денови ја палат депонијата, која со денови чади и шири непријатна реа. Ова е само една од депониите покрај реката Брегалница, во близина на населените места, што е аларм дека е крајно време да се промени односот кон природата, бидејќи последиците се враќаат како бумеранг.